Скопје како подвршник, асфалтот се тупи, улиците празни, луѓе речиси и нема. Метрополата денеска пуста како во време на пандемиски полициски час. Оти термометарот достигна максимални 42 степени на Целзиусовата скала. Дури и најчистата дестинација за релаксација и прошетка на Скопјани, градскиот парк, ова неделно попладне остана речиси празен. Граѓаните што ги затикнавме можеа да се избројат на прсти што и покрај тропските температури, клима уредот решиле да го заменат со дебела синка во природа, велат дека заради децата сакале малку да поседат на воздух. Мораме да излеземе со деца на ова време, затоа што сме краток период тука, на неколку дена само во Скопје. Под синка си седиме. Добро, се сеќавате волку да било топло, што како постапувате да нуѓа? Исто беше претопло, дома се седахме, ништо што ќе правиме. Не може да скочиш на двор, под клима и дома. Избегаваме на сонце, по паркови, по сенка, тоа е тоа. Се сеќавате никогаш волку да било топло? Генерално имало, имало вакви топлини, ама мислам дека ова е максимум на сега. И добра хидрација цело време. Од службата за итна помош пак вела дека деновиве 10% од стотина повици кои ги добиваат во едно денонокие се токму за колапси од жештината. Оттаму подсетуваат дека на вакви температури не треба да се излегува надвор од 11 до 17 часот, а апелираат граѓаните да бидат повнимателни и со користењето на климите. Во домовите или во просториите каде што седа да нема многу ниски температури, значи 20-21, па да излезат надвор на 40, значи да биде околу 25-26, бидејќи тој шок за организмот е многу голем кога излегуваат од ладна просторија во надвор во многу на висока температура. Исто така возачите, значи во возилата кои што подолго време се на сонце, натре има многу висока температура и веднаш не смеа да влегуваат, треба да го проветрат возилото, малку да почека да се разлади, па после да влегуваат. Најчести сега ни се позивите со несвестица, колапс, посебно на јавни места, надвор. Препораките на лекарите се граѓаните ако не мораат да не излегуваат надвор, особено кога е најтопло, но ако мораат да носат лесна облека, шешир на глава и вода со себе. Доколку наеднаш ви се слуши, од помош би била најблиската сенка, клупа или било какво место за да сиднете, вода да се оладите и да го испрскате лицето или сок што ќе ве освежи.